Почитувани граѓани на Република Македонија, почитувани претставници на медиумите, вака зборуваше не така одамна Зоран Заев. Прашање е доколку Социјалдемократскиот сојуз, нели така, дојде на власт, може ли да дојде до промена на името на Република Македонија? Додека дишам. Додека го дишам овој македонски воздух. И додека ме држи памет дека мојот дедо, мојот татко, сите мои предци, јас, мојот син и ќерка сме Македонци, родени овде во Македонија. Тоа не може да се случи. И не само тоа, верувам дека не постои роден човек во Македонија подготвен да излезе пред парламент и да бара промена на устав заради промена на уставното име. Неговиот татко, дедо и во неговите деца. Нека суди македонската јавност со каков човек имаме работа. Ова беше она што го ветуваше Зоран Заев, но на Македонија и донесе таканаречен договор за капитулација. Ова значи дека секој еден збор на Зоран Заев не вреди. Дека секој еден став, негова изјава, не вреди ништо. И дека лагата, измамата и манипулацијата е неговото примарно делување. Во само неколку месеци тој направи драстично менување на ставовите, но таа негова смена и прави непоправлива штета и неповратна штета на нашата татковина Република Македонија. Овој пат влогот не се компаниите од Струмица или некој фамилиарен бизнис, или пак државни тендери кои по правило ќе завршат кај некој од власта, овој пат цената на неговото капитулантско дело ќе ја плаќаат граѓаните на Република Македонија и ќе ја плаќаат со нивната достоинство и чест. Ова е апсолутен пораз на македонската дипломатија во секој поглед и никако не може да се прикаже како победа. Воено ова е изневерување на очекувањата на граѓаните. Имаме министер за надворешни работи, името му е Никола Димитров, кој е учесник во оваа капитулација и кој најави дека ако тоа помогне, ќе си поднесе оставка. Еве го тој момент, господине Димитров. Првиот почетен чекор е вие да си дадете неотповиклива оставка поради капитулацијата која што ќе се обидете да им ја прикажете на граѓаните како победа. Ако пак Зоран Заев покаже дека е подготвен на ова, тој покажува дека е подготвен и на се останато. Откако е премиер, видливо е дека Македонија губи. Губи дел од својот идентитет. Губи делови од атрибутите на она што нас не дефинира како народ, држава и граѓани. Го менува нашиот идентитет. Го менува она што нас не дефинира како држава. Уставот на Република Македонија. Тоа е нешто што јас и партијата ВМРО-ДПМНЕ не можеме да го прифатиме, ниту ќе го поддржиме. Затоа што јас верувам во принципи, верувам во вредности, а принципите се она што нас не дефинира како луѓе и политичари. ВМРО-ДПМНЕ нема да поддржи промена на уставот, а со цел промена на уставното име. И ќе се спротистави со сите демократски и правни средства против овој капитулантски договор. Работата е пресериозна и сите имаме одговорност кон нашата држава и граѓани. Затоа денес побарав итна средба со претседателот на државата, господинот Ѓорѓе Иванов, кој предводи една од институциите која е дел од државноста и интегритетот на државата и каде што ќе разговарам за ова суштинско прашање. Воедно, ја користам оваа прилика да побарам и средба со премиерот, господинот Зоран Заев, на кој очекувам да ми биде доставен пишаниот документ, односно она за што се согласил со неговиот грчки колега Алексис Ципрас. Почитувани граѓани, ВМРО-ДПМНЕ останува со вас, останува со Република Македонија. ВМРО-ДПМНЕ останува на страната на интересите на Македонија и на сите вас. Меѓународната заедница цело време охрабруваше да се постигне договор помеѓу двете држави и меѓународната заедница не навлегува со содржината на истиот тој таканаречен договор. И логична е ваквата реакција на меѓународната заедница. Но ние, како граѓани, на Република Македонија ќе живееме со последиците на ова капитулантско дело на господинот Зоран Заев и неговите соработници. Ние нити имаме право, нити смееме да останеме неми или да се оглувиме на оваа капитулација, која што деновиве ќе се обидат да ни ја претстават како победа. Така што мојот одговор на вашето прво прашање би завршил тука. Од делот од второто прашање за руското влијание, навистина поисточно од Софија не сум патувал во животот. А додека пак многу западни држави сум посетил, дури и дел од своето школување сум го поминал како стипендиста на две големи влијателни земји членки на Европската Унија. Така што истото ќе се обидам да го игнорирам и нема да навлезам во понатамошен коментар и одговор на истото. Се до овој момент, се уште немаме добиено потврда од страна на кабинетот на претседателот за евентуална средба. Очекувам дека во периодот кој што следува ќе добијам потврда за таква средба и од едната и од другата институција. Во овој момент бараме итна и неодложна средба со претседателот и со премиерот на државата, на кои што средби ќе разговараме околу актуелната ситуација и евентуалната капитулација која што ни се подготвува да се случи. Со господинот Мицотакис не сум имал никаква средба, нити било каква комуникација. Единствена наша комуникација која што се случи на 50-тина метра растојание беше на самитот на Европските народни партии во Софија.